Ваквиот закон за задолжителна вакцинација во повеќе од 15 земји во Европската унија значи е препорачлива. Не е задолжителна, што е многу здраворазумски, затоа што право на секој родител е да одлучува за постапките, тоест по својата совест, да одлучува за здравието на своето дете, зашто ако му дозволиме на државата да носи медицински одлуки за нас, како што рече и доктор Рон Пол, што беше конгресмен во Америка едно време, ние уствари признаваме дека државата го поседува нашето тело и дека му припаѓаме уствари на државата. Затоа и од друга страна е овој закон бесмислен и е остаток од еден тоталитарен режим, што беше порано, само е препишан и правно, тоа може да го потврди господин Стаменов. Така да тоа е накратко за тие морални дилеми и за тие здраворазумски изборни причини за вакцинација што ги имаме. Исто и во Америка вакцинацијата покрај тоа што е задолжителна со закон, има религиозни причини за за одбивање на вакцинација, филозофски и медицински, што е многу нормално, затоа што не сме сите луѓе исти, не можеме сите луѓе како роботи да постапуваме по истите закони. Значи во овој дел од регулативата мора нешто да се смени, затоа што е веќе застарен таквиот закон и нема никаква ниту правна, ниту медицинска, ниту никаква основа по ќе да стои така. И не сме ние тука за државата, државата е тука за нас. И не сме државата да донесува медицински одлуки за наше име. Тоест во наше име. Посебно не сме да донесува медицински одлуки во име на нашите деца. Од таа истата држава кој ќе му се случи нешто на моето дете како последица од вакцина, ќе ја снема нигде, така? Прво нема да ми признае дека тоа е од вакцината, па да не збораме за трошоци за лекување. Второ, јас сакам да си одлучам дали моето дете ќе заболи од ципаници, или ќе заболи од дијабет, или леукемија. Значи јас можам да ги изгледам накрај со мали ципаници, заушки или кузна и не знам ја што таму. Ама не можам да изгледам накрај со дијабет, аутизам, леукемија, енцефалитис и куп други работи. Значи, изборот е на мене, на родителот.